Една од работите што постојано ни ја наметнуваше председателот Трајковски беше мораме да ја победиме омразата, значи да се обединиме околу некои работи што не поврзуваат. Така да тој ја гледаше Македонија како обединета и дел од големото евроатланско семејство. Тоа беше негова визија, тоа беше негова цел без никаква дилема. Не да ги убедува соговорниците дека е во право, не туку да ги придобива на собствена страна. Тоа беше една од најсилните оружја на председателот. Тој ги освојуваше и ги придобиваше соговорниците и тој на Македонија ја остави големи пријатели. Една од работите што него длабоко го погоди беше некаде кога се случува на станите во Рачиново, кога резервистите дојдоа пред собрание револтирани поради начинот на кој државно-политичкиот воениот врв се справуваше со кризата. Тие влегоа во собранието, наредниот ден председателот беше евакуиран. Наредниот ден кога дојде, кога го виде разрушен кабинетот, он имаше му беше роден ден, имаше солзи во очите. Иначе тој беше горд на многу работи, значи темелите на односите со Соединетите Американски држави, неговото лично пријателство со државниот секретар тогаш Колин Паул и особено со председателот Буш, денеска резултираат со стратешко партнерство на Македонија со Соединетите Американски држави. Понатаму нормализацијата на односите со Кина, значи тоа е директна заслуга на председателот Трајковски. Еден од најзаслужните што Македонија конфликтот го надмина со склучување на спогодба е председателот Трајковски. Нашето општество не доживеа лузни како што можевме да посведочиме во нашиот регион. Тоа беше заслуга на председателот Трајковски, за која меѓу другото плаќаше и скапа цена. Во која смисла? Во смисла на неговиот рейтинг, значи ние и председателот Трајковски и неговите соработници долго време, особено тогаш во тие чувствителни моменти, беа третирани како послушници на Западот, како предавници. Меѓутоа, тој имаше визија, тој знаеше како треба да изгледа Македонија, како треба да се помири општеството и општеството оди напред во еден прогрес, европските и евроатланските вредности.